Околу 2000 учесници и вкупно 4000 посетители на 12 мај ќе ја посетат Струмица по повод големото натпреварување за танци кое ќе се случи како дел од платформата Artist Hub Dance Competition во организација на One Way Dance Studio од Струмица. Натпреварот се одржува четврта година по ред и е од интернационален карактер, а натпреварувачите ќе бидат поделени во неколку категории на возраст од 4-та до 32 годишна возраст. Панче Димов, кореограф и главен организатор, вели дека натпреварот од година в година добива сѐ поширок размер, а доказ за тоа се и светските шампиони од Црна Гора кои ќе настапат токму на ова случување. Оваа година имаме рекордни бројки на пријави на учесници од Србија, Бугарија, Црна Гора и Грција и Македонија, се разбира. Голема бројка пред сѐ за настан од еден ден. Но важен е фактот дека ако имаме толку учесници, имаме дупло повеќе посетители, пошто и ние како студио кога патуваме, секогаш патуваме со придружба. Имаме многу, многу перформанси, бидејќи е мултидисциплинарен натпревар и опфаќаме повеќе танцови категории. Тоа значи имаме буквално од балет до латино, до хип-хоп, од сите категории и тие се поделени во блокови. Така. И сите играат во одреден дел од ден. Се надевам до година, ако ова беше рекордна за нас, другата ќе биде уште порекордна и веќе сме спремни да правиме настан од два дена. Така. Да ги поделиме учесниците за да може да има место да се реализираат сите точки што ги имаме планирано. После натпреварот, главна цел за остварување, вели Димов, се квалификациите за првенство кои допрва ќе следува и ќе се одржи за прв пат токму во нашата земја. За прв пат Македонија ќе биде домаќин на светско првенство во октомври и главна цел после нашето натпреварување ни се квалификациите на државно, кое што ќе се случува на 9 јуни во Штип. Да избориме квалификациски пласман за да можат дел од нашите танчери, бидејќи пред сѐ е во Македонија. Така. И не е патување кое што треба да се одвои и време, и средства, да, и средства за да одиме во Полска, во Шведска и така натаму. Да. Е, во Македонија имаме баш поволни услови за тоа. И целта ни е што поголем број на деца да се квалификуваат за тоа. Димов, кој е и сопственик на One Way Dance Studio, со став дека поддршката како од институциите, така и од граѓаните е доста важна во ширењето на културата и значењето за танците, како начин на живот, изразување, но и како правец, кој може да послужи на секој што се занимава со танцување.